Граѓаните на Кочани и синоќа во голем број и се придружија на иницијативата за заедничка Македонија со единствена цел да се сочува унитарноста на државата, да нема поделби, а тиранската платформа создадена во туѓа држава да биде отфрлена. Како што изјавија поголем број од присутните на протестниот марш, тие се против обидите за редефинирање на државата, воведување на албанскиот јазик како втор службен јазик, како и за промена на символите, химната и се што е државно македонско. Љубов кон татковината не е љубов кон политичка партија. Да ме не лажете дека е срамно да си ја сакаме земјата затоа што немаме 1500 евра плата. Па тоа не е љубов кон татковината, тоа е љубов кон парите. Но горете, можете да одите и на крај на светот, да имате пари колку што имате гревови, да живеете во некој друг универзум целиот свој живот. Но не заборавајте, каде и да одите, вие секаде ќе останете странци. Се придруживте на оние кои велат дека не постоиме, го негираат нашиот живот, нашиот силно историски поткован идентитет. Се придруживте на оние кои би не применувале за еден час. Каква трагедија! Како денес да сум во својот дом и да го носам името на моите предци, а веќе утре да носам име на нечи туѓ татко? Удирајте и по срцето, и по телото, ама не по мојот корен. Учесниците на протестниот марш, кој што помина во мирна атмосфера, и синоќа протестираа со носење на транспаренти и пеење патриотски песни. Протестниот марш на Кочанчани вообичаено започна во паркот на Револуцијата од предспоменикот на Никола Карев и се движеше низ улиците на градот, долж Кочанската река, низ Трговскиот центар, за да заврши во паркот на Револуцијата.